Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Уште една лага на Христијан Мицкоски се распаѓа пред очите на јавноста. Со месеци СДСМ предупредува дека Никола Груевски поседува државјанства и пасоши од други држави, меѓу кои и унгарски. Мицкоски го знаел тоа цело време и свесно ги лажел граѓаните. Како и за се друго, како што лажеше за враќањето на името, за поништувањето на Преспанскиот договор, како што лажеше дека е загрозен македонскиот идентитет. Така лаже и за Груевски. Затоа Мицкоски изјавуваше дека Груевски ќе биде уапсен и затоа до денеска нема испратено документи за негова екстрадиција во Македонија. Се е јасно. Помина повеќе од еден месец откако беше најавено дека во Министерството за правда се подготвуваат документите за екстрадиција. Граѓаните слушнаа најави дека документите се подготвуваат, дека патуваат, дека постапката за ново барање е во тек. И што се случи? Документите никогаш не беа испратени. Вчера Министерството за правда соопшти дека постапката за екстрадиција продолжува и покрај информациите за унгарско државјанство. Но и ова е лажна изјава за создавање привид дека нешто се работи. Да сакаа Мицкоски и министерот за правда Филков, досега барањето за екстрадиција ќе беше испратено, веднаш по најавите на новиот унгарски премиер Петер Маѓар, уште пред еден месец, дека Унгарија нема повеќе да биде заштитник на криминалци. Вистината, почитувани, е многу едноставна. Мицкоски и Филков не сакаат Груевски да биде екстрадиран, затоа и го штитат. Мицкоски не го сака враќањето на Груевски затоа што тоа директно би ја загрозило неговата позиција во ВМРО-ОКГ. Ги тргна сите потпретседатели од партијата, а од општинските комитети направи личен фан клуб поради страв од враќањето на неговиот ментор. Министерот за правда Филков по секоја цена сака да ја зачува фотељата, иако веќе се шпекулира дека ќе биде сменет. СДСМ бара веднаш да бидат испратени документите и да се побара екстрадиција за Груевски. Македонија мора да ги активира сите дипломатски канали, ако треба да побара и меѓународна правна помош, да се искористат сите механизми за Груевски да биде изнесен пред лицето на правдата. Доста лажете, доста криминалци штитат криминалци. Испратете ги документите веднаш. Ви благодарам.